Евтината тарифа нема да се спроведе одеднаш за сите, изјави претседателот на Регулаторната комисија Марко Бислимовски. Не може одеднаш да се излезе и да се променат броилата кај сите потрошувачи, тоа ќе се прави чекор по чекор. Дополнително треба да се знае, заради воведувањето на четирите блокови во скапата тарифа, кај овие броила ќе треба да се направи и одредена софтверска промена за која што ќе треба време. Причината за ова, според Бислимовски, е старата генерација на броила, која сѐ уште добар дел од граѓаните ја имаат. Кај нас најголем дел од броилата не се со далечинско отчитување. Туку за тие броила да се промени тарифата, кога ќе се воведе евтината, мора некој вработен во операторот на дистрибутивниот систем да излезе на терен и да го сетира тоа, и дополнително потребно е да се промени билинг системот на универзалниот снабдувач со електрична енергија. Во наредниот период, потенцира Бислимовски, операторот ќе ги замени застарените и интензивно ќе поставува таканаречени паметни броила кои ќе бидат на негова сметка.